Денес се навршуваат 93 години од раѓањето на еден од основоположниците на современата македонска книжевност, Ацо Шопов. По тој повод, Националната установа Универзитетска библиотека Гоце Делчев Штип организираше еднодневна манифестација насловена „Пеење на тишината“. При кое што се предвидени читања на поетски творби во првиот дел од манифестацијата од Ацо Шопов, а во вториот дел од манифестацијата имаме предвидено работилница во која што учениците од различните генерации пишуваат и творат инспирирани од поезијата на Шопов. Во текот на денешниот ден имаме предвидено положување цвеќе на спомен бистата на Ацо Шопов, секако посета на нашето роднокрајно одделение овде во библиотеката, што го носи името на Шопов, а секако и посета на спомен собата во Центарот за култура. Затоа што сметам дека токму ваквите настани и работилници ќе им дадат еден нов момент, посебно на нашите ученици, на младите луѓе, да ја воочат големината и значењето на поети како Ацо Шопов и останатите македонски поети. Ова е еден прекрасен повод младите да се дружат, да се запознаат, односно тие веќе знаат што значи Ацо Шопов, тоа е великан за Македонија, великанот за Македонија, тие веќе доволно се запознаени со неговото творештво. Ова е еден прекрасен повод да повторно ја преповториме поезијата, меѓутоа тоа треба да претставува и поттик младите да творат, да творат, да ги продолжат делата на нашите великани. Раѓање на зборот. Глушт на глушт. Камен врз камен. Камена шума из ѕемнина. Глушт над глушт. Камен врз камен. Од камен и ние обата. Изгасни песно во огнот што го запали сама. Прска зборот и исчезнува во пепел од кремен. Гледач во пепелта, ја препозна ли во неа исконската драма што доаѓа од дното на овој извор темен? Денешната манифестација, која е во чест на штипскиот поет и револуционер, е со тенденција да прерасне во традиционална. Инаку, Штипската библиотека оваа година за прв пат во рамки на Штипското културно лето ги организираше и Деновите на Шопов. Ние како библиотека во чест на нашиот книжевен великан успеавме заедно со медиумската куќа Канал Плюс да реализираме и еден документарен филм посветен на Ацо Шопов, секако во соработка со одредени актери, со Центарот за култура, со поддршка на општината. И веруваме дека со сите овие активности, со сите овие настани што ги правиме, барем малку даваме придонес во одбележувањето на овој значаен ден и секако барем малку даваме придонес во следењето на чекорите и стапките, книжевните стапки на поетот Шопов.